Ако одам в кожув планина. Јас и моите другари сме против рудникот на смртта. Гласај против рудникот на смртта. Гласајте против рудниците на смртта. Напред, Гевгелија, кожув е наш. Кожув е наш, да го сочуваме. Јас сум против отварањето на рудниците во Гевгелија. Не сакам да живеам во загадена и нечиста средина. Сакам долг и квалитетен живот. Во врска со проектот за отварање на рудник на Кожув за злато? Јасно, категорично против. Ја сакам природата, го сакам Кожув. Јас сум против градењето на рудник во Гевгелија, бидејќи сакам чиста природа, чиста вода, чист воздух, чиста иднина. Чиста животна средина за здрави идни поколенија. Затоа сум против отварање на рудник. Ние веќе имаме злато. Тоа е Кожув. Кожув е наш. Кожув е наш, да го сочуваме. Кожув е наш и ќе си остане наш. Излези и гласај против рудникот на смртта. Кожув е наш. Не ја менуваме природата за рудници. Кожув е наш. Поздрав од Сцена 112. Чао. Шо? А, какви рудници? Наш е Кожув, бе, наш е. Кожув е на нас, гевгеличани, и никој нема да ни го земе. Да ги сочуваме најубавите зајди сонца. Кожув е наш. Да си ја зачуваме Гевгелија убава, каква шо е. На сите ни треба чист воздух. Гласај против. Мора да испаднеме сите и да гласаме против рудниците, за да не ни ја уништат природата. Во е Кожув, прекрасна планина. Вие сме ние, што гледате, многу сме големи и ние само сакаме чист воздух, вода и да се радуваме на планината. Вие се они, они се толку ситни што дури не се будирани и они се само профитери што сакат да си купат неколку плочки злато и сакат уствари да ни ја уништат нашата планина, и на крај да не уништат и нас. Зашо? За злато. Во недела гласаме против, оти ќе ја снеме планината, а на крај ќе не снеме и нас. Нормално дека сме против отварање на рудници, на било какви рудници во Гевгелија. Штитиме Кожув и Гевгелија. Гласај против рудниците на смртта. Гласам против рудниците на смртта, гласајте и вие, оти нема бива работа. И Гевгелија, и Кожув, и Сиволајга, се ќе си ја јебе мајката. Да ја сочуваме природата. Доста бе! Стоп за рудниците на смртта! Стоп за рудниците на смртта! Кожув е наш. Поздрав. На 23 април излези и гласај против. Ај, здраво на сите. Јас сум Ѓорѓе Калински. Јас сум тоа што сум. И тука сум, тек што сум. Тоа узади мене, тоа тамо, тоа е Вестминстер Бридж тука. Или попознатиот Биг Бен. Пред неколку месец дена тук се деси нешто страшно, терористички напад. Сакам оваа пригода да им порачам на нашите терористи што дојдеа. Нема да ви помине. Ќе издржиме и ќе извојуваме победа. Фала многу на пат Џоле Вацев за оваа иницијатива. PS наша мала мајкци е вала. Гевгелија ќе успее. Поздрав за сите. Гевгеличани мои најмили, на 23 април излезејте да гласате против рудниците на смртта. Се работи за вас, за вашите деца и децата на вашите деца. Подкрепа на Гевгелија, не замрсявајте въздуха. Не унищожавайте природата. Подкрепа на Гевгелия от България. Природата не е наша, за да я унищожаваме. Моца изведи Кожув. Η φύση μας ανήκει, αλλά όχι για να την καταστρέφουμε. My support to Gevgelia. Spiros from Greece. Природа не е наша да бисме уништавале. Зауставиме рудники смрти. Romania is with you, save Kozuf. Miluji Makedonii, mám tam babička a dědečka a hodně blízkých přátelů, a proto hlasuji proti. Miluji Makedonii, je tam moc krásně. Mám tam babičku a dědečka, a proto hlasuji proti. Gevgelija no cambia, la naturaleza por el oro. Tú necesitas el aire para respirar. Apoyo desde España. Ако изградите рудник, имаћете проблем са загађеним ваздухом у околини, као у нашој земји. Colombia está con ustedes. Salven a Kozuf. Друго шо прави? Јас имам една идејичка за рудниците. Ако сакате да не натруват, ќе земете 10 наркомани, ќе ги носите на планината, ќе им пуштите транс и они шо ќе копат, ќе копат, ќе ја израмнат за 20 дена, патот ќе го направат. А не со цијанид да натруват тука. Имам кркано цијанид. Нормално. Стоп за рудниците со злато. Другарче, шо е работата? То го прават то рудниците таму, как да го прават? Јас тука лагам да го живеам, на то куќата, да го градам, дрвата са моја судбина. Как? Шала на страна, зашо се руши овоа богато нешто? Оваа планина е најбогата во Македонија. Рудник, јас мислам, не треба да се гради тука. Тоа е мое мислење. Не ни треба на нас рудници. Кожув е света планина и не смееме да дозволиме да се случи ваква катастрофа. Треба да ја зачуваме за нас и за идните генерации. Што да ви кажам, од оваа подобра природа нема ништо. Јас сум против рудници. И секој пат ќе бидам против рудници. Гласајте против рудници. Од рудници ќе нема ни вода, ни растенија, ниту па живот ќе има. Планината ни ја оставиле нашите дедовци, прадедовци, а ние да ја сочуваме и да ја оставиме на нашите деца, внуци и правнуци. Јас лично сум против изградбата на рудници на планината Кожув и било каде во општина Гевгелија, затоа што сметам дека со тоа се нанесува еден голем грев кон човештвото, бидејќи ако Господ ни ја дал природата онаква каква што ни ја дал, ние треба да ја сочуваме. Ако тоа ни е дадено нас во наследство од Бога, ние како такво треба да го пренесеме на идните генерации. Значи, јас сум златар по занимање. Во секој случај не сум за отворање на рудници овде, на Кожув планина и било каде, на светот. Заради тоа што цијанидот е штетен, мене ми е познато како се работи со тоа, цијанидот се употребува за да се рафинира златото и е исклучително отровен. Благодарам. Зло, злато, злоба, јазол, злина. Ако сакаш Кожув да биде наш, излези на 23 и гласај против рудниците на смртта. Кожув е наш. За реките на Кожув да ни останат чисти, гласаме против рудниците на смртта. Здравјето на нашите деца не го даваме за злато. Стоп за рудниците на смртта, затоа што ја сакам природата, го сакам Кожув и сакам да останам да живеам во Гевгелија. Референдум за спас на Гевгелија. Гласај против рудници. Гевгелија ќе остане жив град, не град на духови. Не ни требаат рудници. Од памтивек занавек низ тебе патишта минуваат, кои дошле и прошетале, дома за тебе од срце зборат и капа ти симнуваат. Гевгелија, она наше најужно Гевгелија, она наше најтопло Гевгелија, она наше најнаше.